Коронавирусот доведе до вонредна состојба, а потоа и полициски час во земјава. Примарната здравствена криза сепак повлече и други секундарни, како на пример недостаток на средства за заштита. Добар ден. Извинете, маски имате? А средства за дезинфекција на раце? Само ви има лечки. Маски дали имате? А ќе добиете деновиве? Па треба да добиеме, да, кога не. По која цена ви се? Околу 30 дена. 30, да. Нема никаква. Немаме фабрика за маски. Добар ден. Ракавици има, ама само медиум. Само да видам дали има L. Медиум и XL, L нема. Нова маска за една употреба не најдов во аптеките во кои побарав. Од фармацевтите дознав дека пред почетокот на корона кризата, една маска чинела околу 4 денари. Сега, ако најдете, се продаваат за 30 до 50 денари по маска. Средства за дезинфекција имаше, но само во мали джебни пакувања. Ова што го купив, чинеше како и претходно, околу 60 денари. Ракавици најдов, иако не со соодветна големина за мојата дланка, но само такви имаше. Претходно, една ракавица чинеше околу 2 денара, а сега се продаваат за 4, па дури за 8 денари по парче. Јас не сум единствениот кој од прва рака се увери во недостигот и зголемените цени на најбараните производи за заштита од коронавирусот. Тоа веќе го документирале и во Агенцијата за лекови. Во најголем дел, зголемувањето на малопродажните цени се должи на зголемување на набавната цена. Сите неправилности фармацевските инспектори ги пријавуваат во пазарната инспекција. Кога се обративме таму, дознавме дека не само што не се изречени казни за високи цени на маски, ракавици или гелови, туку дека праксата не е законски забранета. Во однос на цената, ја реков, пазарна економија сме. Затоа и владата донесе одлука за највисоки цени на одредени производи, затоа што во пазарна економија цени ограничени се само оние кои што ќе ги ограничи владата. Се друго е понуда и побарувачка. За некој да биде казнет за профитерство на маските, ракавиците или геловите за раце, или пак да биде принуден да ги намали цените, овие производи треба да влезат во владината одлука за производи на кои или им се ограничува цената или дозволената маржа на профит. А тоа досега не е сторено. Шефот на пазарната инспекција смета дека граница на маржата е вистинското решение. Во тој случај сите ќе бидат задоволни. Тие нема да имаат загуба, ќе си ја имаат истата заработка која што имали до тогаш, а од друга страна граѓаните ќе можат во поевтини цени да дојдат до оние производи кои што им се најнеопходни. А владата досега ги замрзна цените на основните производи како леп, млеко, брашно, средства за дезинфекција на површини и некои лекови. Замрзната е и маржата на некои производи од увоз, како портокали и лимони. Како може да постапува пазарниот инспекторат кога нешто оди контра владините мерки за заштита од коронавирусот, се уверивме и самите. Додека го снимавме директорот Пауновски, стигна пријава од граѓанин дека во Скопската чаршија работи кафуле. Тргнавме со инспекторите на терен и ја затековме оваа слика. Дел од гостите се разотидоа. Дел рекоа дека чекале да почне молитвата во блиската џамија, па во меѓувреме седнале во кафулето. Некои беа прилично агресивни. Па инспекторите повикаа и полициска асистенција, а дојдоа и неколку припадници на единицата за интервентна полиција, поранешните Алфи. Откако состојбата се смири, инспекторите во записникот констатираа неправилност и го затворија објектот. Сопственикот ќе оди на суд и може да се соочи со казна според членовите 205 и 206 од Кривичниот законник. Казните се движат до 5000 евра за правно лице и до 1 година затвор за физичко лице, ако не се почитуваат владините мерки. Апелот е тој. Дајте да издржиме и да ги почитуваме одлуките на владата, бидејќи тоа е за наш интерес и за здравјето на сите граѓани. Единствената мерка која се однесува на цените на маските, ракавиците или геловите за раце е владината одлука донесена денеска, да се укине увозната царина за овие и други производи, како и за суровините за медицински цели.
Очекувањето на властите е дека мерката ќе помогне да не дојде до дополнителни поскапувања. Сепак, се додека овие производи не влезат под построга владина регулација, неголемата надеж прво да ги има, а потоа и да чинат како порано, е домашното производство. Најголем производител на средствата за дезинфекција на раце и површини во земјава е Алкалоид. Извозот на такви производи сега е забранет, а од компанијата велат дека во овој кризен период произведуваат за околу 10 пати повеќе количини од вообичаеното. Има енормна побарувачка, специјално за средства за дезинфекција и санитизација. Алкалоид сепак има поставено одредени приоритети во испораките кон болници и здравствени установи и кон државни органи, но сепак пробуваме во најголем дел да ги задоволиме и потребите на крајните корисници, кои купуваат во одредени маркети и аптеки. И покрај поскапувањето на увозните суровини, од компанијата велат дека денеска ги намалиле цените на 158 своји производи. Препораката до граѓаните е средствата за дезинфекција да се набавуваат и користат во рационални количини. Купањето на залихи мислам дека во моментов непотребно, затоа што производот може да се најде на пазарот. Мислам, ние пробуваме најмногу можно, но сепак логистичкиот предизвик што го имаме да ги донесеме суровините покрај затворените граници во Европа, така и покрај сите проблеми што се случуваат, поврзани со COVID-19, коронавирусот, се надеваме дека нема да излезат од контрола. Значи, нашата посветеност е максимална и максимално сме посветени да одговориме на потребите на купувачите. До пред коронавирусот, маски произведуваше само компанијата Алкалоид Берово. Остатокот е од увоз. Кај маските сепак веќе има надеж дека недостигот ќе се надмине. Никола Каракашов е моден дизајнер од Пехчево. Наместо летна колекција, сега шие маски. Едно од моите колешки кој има конфекција во Фиренца, ми кажа дека низината конфекција почна да работи, да шие маски, тоа беше многу пред нашите овде започнат да шијат. И така сакав и јас да помогнам, нели? Ја прекинавме колекцијата моја што ја правиме летната и материјалот кој го користиме обично за кошули, почнавме да го користиме за да правиме маски. Ги шие од памучни материјали, а моделот е според маска што ја купил во аптека. Прави до 400 дневно и иако бизнисот му трпи, тој работи волонтерски, а маските ги донира. Првата ја дадов во амбулантата во Пехчево, сега се спрема за амбулантата во Берово и се надевам ако има доволно материјали да продолжим и натаму. Маски почнаа да произведуваат и повеќе текстилни компании во земјава. Во конфекцијата на Александар Патриклиски од Штип, одлуката паднала откако не успеале да најдат маски ниту за своите вработени. Кога направивме за нас маски, почнавме да правиме маски за наши соработници, наши пријатели, за општината и за сите други фирми кои побара. Како што се намалуваат и откажуваат нарачките на облека, Патриклиски вели дека ќе го зголемуваат производството на маски, кои барем досега ги делеле гратис. Но од следната недела, ако не добиеме нови нарачки, а мислам дека нема ни да дојдат нови нарачки, ќе имаме ние огромен капацитет за производство на маски. Значи ние можеби во еден ден да направиме и 20.000, 30.000 маски и повеќе. Во земјава нема производител на гумени медицински ракавици. Последниот, државната компанија Медицинска пластика во Тетово, е затворена пред повеќе од 15 години. Ваков производствен капацитет ќе беше од голема полза денес, кога ракавици тешко се наоѓаат, а увезените се скапи. Но кој да знаел дека ќе се појави коронавирус?